Со европски пари ќе се регулира коритото на Козјачка река во Карбинци. За поплавите од пред две години да не се повторат, овде ќе бидат поставени потпорни ѕидови во должина од 256 метри. Со ова се заштитува, се зголемува безбедноста на жителите на општина Карбинци. Знаете вие, нели, новинарите, дека пред две години имавме таму поплави, беше разрушено целото корито, беше нанесени големи штети. Така да со реализација на овој проект ние ќе можеме да ја зголемиме безбедноста, да го уредиме речното корито. Парите за реализација општина Карбинци ги обезбеди преку програмата за прекогранична соработка, а партнерска општина е Струмјани од Бугарија. Ние също сме предвидили Ние исто така имаме предвидено изградба на инфраструктура, односно потпорни ѕидови на нашата река Шашка, која поминува низ неколку населени места во општина Струмјани. В општина Струмјани. За секоја од општините да го реализира планираното, обезбедени се околу 380.000 евра. Од оваа сума, 179.000 отпаѓа на општина Карбинци за сите проектни активности, значи градежни активности, тренинзи, средби и така натаму, сместување, додека 200.000, малку поголем дел, опаѓа на општина Струмјани. Од причина што тие имаат малку поголем водозафат, поголем дел за уредување, поголемо речно корито за уредување. Досега соработката меѓу двете општини тече безпрекорно. Искам да искажа пак задоволство од работата на двата екипа. Сакам да го искажам моето задоволство од работењето на двата тима, и од македонска и од бугарска страна. Имаме редовни средби и сѐ оди според планираното. Дејностите по проекта, комуникацијата е исклучително добра. Тендерот за изведба на работите во Карбинци е веќе завршен и во текот на наредниот месец треба да се потпише договорот за изградба. Градежните работи ќе започнат во октомври, а треба да завршат за период од две години. Инаку, проектот кој Карбинци го реализира со Струмјани е седми европски проект за кој општината аплицираше и доби средства за реализација од ИПА програмата.